Од наредниот месец државата ќе ги издаде првите обврзници наменети за граѓаните. Со овој нов финансиски инструмент е предвидено минималната сума што ќе може да се инвестира да биде 10.000 денари. Важноста на обврзницата ќе биде 2 години, а каматната стапка се уште не е прецизирана, но според најавите од министерот Бесими ќе биде повисока отколку каматните стапки што ги нудат банките за депозити. Очекувањата се дека на овој начин во буџетот ќе се обезбедат 50 милиони евра. Со ова граѓаните ќе можат да ги користат парите кои ги имаат заштедено за купување обврзница, а потоа тие пари ќе се искористат за инвестиции. Така ќе се зачува вредноста, затоа што во инфлација парите ја губат вредноста. Државата на тој начин ќе обезбеди финансирање по пониски стапки од онаа што е на меѓународните пазари, а средствата ќе бидат искористени за развојни проекти, што ќе има позитивно влијание и врз економијата. Инаку на крајот на февруари оваа година, овој механизам во регионот веќе го искористи Хрватска. Таму минималниот депозит беше 500 евра, а каматната стапка 3,25 од 100 годишно. Поради високата инфлација кај нас, Бесими смета и дека зголемување на платите годинава не треба да има, туку истото да се предвиди со буџетот за 2024 година. Тој денеска кажа дека покачувањето на платите на функционерите годинава ќе чини дополнителни 15 милиони евра, а за 78% повисоки плати веќе добиваат 1060 функционери.